Деветото издание на меѓународниот фестивал In Vinica Veritas ќе има богата програмска содржина и ќе донесе звучни комичарски имиња од Македонија и соседните земји. Иако изгледа премногу оптимистички, ваквата оценка е оправдана ако се знае дека со скромни ресурси обезбедена е програма што нема никого да остави рамнодушен. Со ваков став на пресконференција излегоа организаторите на фестивалот на хумор и сатира, чиј домакин е Домот на културата Тошо Арсов од Виница. Годинава главниот фокус на фестивалот е театарската комедија, а организацијскиот одбор решил да направи извесни промени, што би требало да го подобрат квалитетот на содржините во делот на конкурсот за карикатура. Решивме конкурсот за карикатура да биде биенален, од една проста причина што скоро секој град во Македонија, да не се изразам грубо, копирајќи не, создаде свој конкурс за карикатура. Значи, во понеделник имаме свечено отварање на фестивалот со изложба на портрет карикатури на светски познатиот, можам да кажам, автор од Република Бугарија, Ивајло Цветков. А вечерта веќе во 20 часот имаме гостување секоја година, значи имаме по една странска продукција. Оваа година ќе има навистина добра представа, тоа е, ни гостува Народно позориште Бора Станковиќ од Врање, Република Србија, со една интересна театарска представа по текст на Бранислав Нушиќ. Во 12 часот детско хумористично шоу. Оваа година сакавме и најмладата популација да ја опфатиме на фестивалот. Magic Christian, тоа е едукативно и детско хумористично шоу со магија и илузија. Вечерта од 20 часот гостува Театар Крик, копродукција со Театар Комедија Скопје. Во среда ни гостува Народниот театар од Охрид со театарска представа Аналфабет, во четврток Театарот Џиното од Велес со представата Синиот портокал. И како и секоја година, завршниот ден, односно петок, 6 октомври, го завршуваме со стендап комедија. Овој пат ни доаѓа акторот Маријан Ѓоргиевски од Битолскиот народен театар. Поддршка во организацијата на фестивалот In Vinica Veritas доаѓа од Министерството за култура и од компанијата Мак Прогрес, а покровител вообичаено е Општина Виница. Самиот факт дека секогаш влезниците се однапред продадени за сите представи, укажува на тоа колку е голема заинтересираноста за овој фестивал. Општина Виница досега беше најголемиот покровител на оваа манифестација, се надевам дека така ќе остане и во иднина. Во рамки на фестивалот In Vinica Veritas, гостинот Ивајло Цветков ќе одржи работилница за изработка на карикатури со учениците од гимназијата во Виница. Според организаторот, веќе неколку дена пред почетокот на манифестацијата интересот кај публиката е голем, па повеќето од влезниците по цена од 100 денари се веќе распродадени, но сѐ уште има можност заинтересираните да ги проследат театарските представи.